Премирот Зоран Заев и министерот за надворешни работи Бујар Османи доставиле барање до кинеската амбасада за забрзување на постапката за носење на вакцината Синофарм во земјава. Заев очекува во текот на оваа недела да пристигнат 200.000 нарачани дози од Кина. Вчера, иако беше недела, од Сабајле прво јас пуштив писмо, после министерот Бујар Османи пушти писмо преку кинеската амбасада, но и нашата амбасада, амбасадорката Елизабета во Кина, која што е веднаш да ги убрзаме самите процеси за час поскоро да биде направено утоварување. Знам дека бара од конкретен датум за утовар, тоа е во текот на оваа недела. Во меѓувреме во тек е и подпишувањето на спогодбата за вакцините Спутник во од Русија. Верувам дека до крајот на оваа седмица, тоест на крајот на февруари, ќе стигнат кинеските вакцини. А за Спутник ќе знаеме деталите веднаш штом се склучат некои договори, преддоговори, папирологии за да може согласно тоа да проектираме датуми кога ќе стигнат. Во моментов се вакцинираа само здравствените работници со дозите што ги донираше соседна Србија. Досега вакцината ја примиле 1040 лица од медицинскиот персонал, а само двајца имале благо покачување на температурата, информираат од Агенцијата за лекови. Досега се вакцинирани 1040 здравствени работници, само две лица се пожалиле на нус појави, односно мало покачување на телесната температура. И додека се чека на вакцините од разни земји, 63.000 граѓани се пријавиле на онлайн апликацијата за вакцинација против COVID-19, но се уште не се знае кога ќе стартува имунизацијата на населението.